Во галерискиот простор на Националната установа Центар за култура открива Паланка, на 22 февруари беше отворена меѓународната изложба на уметничка фотографија Сол, прва од ваков карактер представена пред кривопаланичката уметничка јавност. Изложбата ја организираше фотокино клубот Види открива Паланка во соработка со фотокино клуб Козјак од Куманово. На изложбата се представени само 80-тина од вкупно 5200 фотографии од автори од 64 земји од светот, кои се одзваа на првиот меѓународен конкурс за уметничка фотографија, првото чедо на фотокино клуб Види од нашиот град. Изложбата ја отвори директорот на Националната установа Центар за култура открива Паланка Александар Ангелов, кој рече дека според квалитетот на изложбата фотокино клуб Види допрва ќе го има својот збор на фотосцената во земјава, а Центарот за култура како установа која секогаш ги поддржува уметниците од која било бранша е секогаш тука за нив. Па јас лично да ви кажам, значи сум многу задоволен од она што го направивме за оваа изложба, бидејќи во Крива Паланка, како што и на самото отварање кажавме, значи за прв пат отвараме една меѓународна изложба на фотографија која што го организиравме заедно со двата клуба, едниот од Крива Паланка, значи клубот фотокино клубот Види и фотокино клубот од Куманово Козјак. Значи со Козјак имаме по долгогодишна соработка, значи направивме претходно некоја изложба тука во Крива Паланка, а со фото клубот од Крива Паланка, бидејќи тие сега започнуваат соработка, ние сме им отворени за соработка за било што ќе побарат било каква помош од нас. Значи се договоривме во претходниот период дека треба да организираме една изложба и тоа го направивме, вечера ве отворивме, како што сами може да видите, значи имаме и добра посетеност. Сме задоволни од сето што се случуваше вечера во Центарот за култура. Фотокино клубот Види открива Паланка е релативно млад клуб, формиран од страна на двајца ентузијасти влюбеници во уметничката фотографија, Горан Цветковски и Ѓорги Костовски, наши сограѓани, кои се веќе докажани со своето уметничко творештво во областта на фотографијата, а изложбата меѓународната Соул е прв чекор во започнувањето на активностите кои клубот ги планира во склоп на своето работење. Ова е нашиот прв меѓународен конкурс за уметничка фотографија. И можам да се пофалам дека сме многу успешни. Ние успеавме на овој конкурс меѓународен да привлечеме луѓе од 64 држави од целиот свет. Пристигна некаде 5000 и малку повеќе од 5000 фотографии, кои што после се оценувани, од кои што имаме наградено 64 автори со меѓународни признанија, значи со златна, сребрена и бронзена медала и со диплома. Тука можеме да видиме некаде 80-тина дела кои што се или наградените или најтесниот избор за кој што за малку не земале некој од наградите. Значи најдобрата селекција. Во однос на вкупната бројка на пријавени автори од овие 64 држави, бројката на македонски автори е незначителна. Можам да кажам дека многу слаб одзив има, не е дека нема, ама имаме мал број на македонски автори, но имаме и наградени. Што е следното што можеме да го видиме од фотокино клуб Види? Значи во наредниот период со проубавувањето на времето ќе станеме и ние поактивни. Се планира оваа година да се почне школа за фотографија, за уметничка фотографија специјално, а и за други видови на фотографија. Соработката со фотокино клуб Козјак од Куманово е од неодамна. Пред речи се неполна година, кога Козјак ја представи пред кривопаланчани меѓународната изложба Фотофокус 2012. Врз база на одличната првична соработка, двата клуба веќе остварија заедничка активност, конкурсот и изложбата Соул. Создаде една позитивна атмосфера за соработка. Тие спомнаа дека организираат изложби, меѓународни изложби, и дојде до идеја една од дневните изложби да пренесе тука во Крива Паланка. Значи тоа беше минатото лето. Значи така почна целата идеја да направиме една заедничка. Идејата да се направи ваква изложба, значи од интернационален карактер со надпреварувачки карактер исто така, е многу тешко за еден фотоклуб кој што ги прави првите чекори. Ние се надевам дека наредната година ќе успееме да направиме и наша целосна наша организација. Меѓународната изложба на уметнички фотографија насловена Сол. Како до името? Како што спомнав преска, тоа е една символика, значи секој уметник кога го работи своето дело, внесува дел од себе. Значи, нели, уметноста како уметност
во себе содржи нешто кое што е на некој начин необјаснимо и загадочно. Значи, уметноста е полна со емоции. Емоциите ги поврзуваме со срцето или со душата, не? И затоа, значи, ако речеме дека секој од уметниците има дадено дело од себе, дело од својата душа во секое дело, тоа е поврзувањето со изложбата. Инаку на меѓународниот конкурс пристигнале 5186 уметнички фотографии од автори од 64 земји од сите краеви на земјата, кои подоцна стручно жири од неколкумина реномирани мајстори на фотографија ги оцени и награди. Во фоајето на Центарот за култура од градот се изложени само 80 од овие дела. Галерискиот простор во Центарот за култура е отворен за сите љубители на фотографијата кои сакаат да уживаат во мајсторските творби на вештите ракувачи со фотообјективот. Од 2009 година, кога започна реоформирањето на фотокино клуб Козјак, ние започнавме да организираме меѓународни изложби. Најпрво започнавме со една, па потоа сега стигнавме до три, но сметаме дека град Куманово треба да има, освен град Куманово треба да бидат застапени други изложби во Македонија. Најпрво започнуваме со градовите кои се во нашето блиско соседство, тоа е Крива Паланка. Тука наидовме на добра соработка со фотокино клубот МК, кои ни помогна целосно да ја организираме ова изложба кај нив. Ова година ние се јавуваме како коорганизатори, се надеваме дека наредната година ова изложба ќе биде организира целосно од нив. Ова изложба е комплетно признаен од сите светски изложби и се надеваме дека со добивањето на овој каталог ќе добиеме најпозитивни оценки од нив. Сакам да кажам дека овој каталог е за прв пат направен во толку голем број на страници и бројот на со осен печатениот каталог, ние имаме воведено пракса да секогаш во каталогот се наоѓа и дигитална проекција на сите примени фотографии, со што авторите можат да видат се што е учествувало на оваа изложба. На овој конкурс имаме повеќе од 64 земји кои учествуваа на нив и повеќе од 520 автори кои што беа ожирирани, т.е. оценувани од еминентно жири кое беше составено од Драгослав Мирковиќ и Зоран Ѓорѓевиќ од Република Србија, мајстори на фотографија и со високи титули од АФИ, најстарата организација за светска фотографија, и Семпли Бурак, кој беше од Турција, кој имаше титула ЕФИАП, и тие имаат доста тешка задача, како што реков на почетокот, бидејќи самиот наслов на изложбата ги обржуваше овие фотографии да дадат што повеќе дел да се навратат на душата на самите автори кои што ја носи самата изложба, и самата изложба да даде некако специфичен карактер на ова мало место кое што треба да понатаму да преку фотографијата да ја основи душата и да ја даде во светски рамки на самата фотографија. Префинетиот вкус за уметност на секој автор кој оставил парче од својата душа во делата на Сол е воочлив и инспиративен, воодушевувачки и предизвикувачки истовремено. Во галерискиот простор при Центарот за култура, погледнете ги делата кои благодарение на фотокино клуб Види открива Паланка се достапни за сите вас. Ова е одличен почеток на Види, а ако судиме по стартот, клубот навистина ќе има што да и понуди на уметничката јавност. И секако ќе може да допринесе за збогатување на културната понуда на Крива Паланка во рамки на манифестацијата Крива Паланка, град на културата за 2013 година.